Ангела Меркел на дводневниот партиски конгрес ќе ги предаде уздите на незината партија на наследникот. Но колку долго таа може да остане германска канцеларка, останува отворено прашањето. Меркел ја водеше централно-десничарската Христијанско-демократска унија од 2000-та година и Германија од 2005-та година. Dankbar bin. Ich meine, ich war jetzt über 18 Jahre lang Parteivorsitzende. Das ist eine lange, lange Zeit. Und in dieser Zeit hat die CDU natürlich Höhen und Tiefen erlebt, aber sie hat auch die Bundestagswahl viermal so gestalten können, dass wir die Bundeskanzlerin stellen. Und das ist etwas, wo wir den Wählerinnen und Wählern zu Dank verpflichtet sind. Но Меркел не се откажува од канцеларската функција и изрази желба да го заврши незиниот четврти мандат во 2021 година. Судат Дејвид Вилп, политички аналитичар во германскиот Маршалов фонд во врска со ова вели. So I actually think that it's okay if she stays on board as chancellor because she now has the freedom to do bold moves because she's not up for election and she could perhaps do things for Germany and for Europe that she's perhaps hesitated on before because she's was worried about the next election. Сепак има голем број сценарија кои може да го загрозат тој план. Најреалниот ризик би можел да дојде во форма на стариот незин ривал Фридрих Мерц, на кој Меркел му помогна на политичката сцена пред повеќе од една деценија. 63-годишниот харизматичен адвокат е еден од трите главни претенденти да го преземе кормилото на ЦДУ, а малкумина веруваат дека тој ќе биде во можност да го надмине својот отпор кон долготрена соработка со Меркел. Брзиот крај на ерата на Меркел исто така би бил многу веројатен ако победи министерот за здравство, 38-годишниот Јенс Пан, отворен критичар на незината мигрантска политика. Оттука Меркел мора да се надева дека нејзиниот омилен наследник, генералниот секретар на партијата, Анегрет Крамп-Каренбауер, ќе може да победи во оваа тесна трка. Од друга страна, изборите за Европската унија во мај, во кои главните партии се очекува да загубат од екстремните, ќе стави на тест големата коалиција на Меркел. Со три клучни регионални избори до година во поранешниот комунистички исток, каде што екстремно десничарската алтернатива за Германија изгради силна подршка на платформата, Меркел мора да си оди, ЦДУ би можело да се обиде да се дистанцира од Меркел. Незината веќе кревка алијанса со ослабените социјалдемократи би можела да се распарчи поради натамошните дебакли на анкетите, предизвикувајќи нови германски избори.